Елена Паризова, втора година, правни студии. Човековото здравие во неговата се опфатна смисла на зборот е состојба на целосна физичка, психичка и социјална благосостојба, а не само отсутство на болести и недостатоци, иако денес тие се причина за нарушената состојба на населението, Секојдневно одекнува силен аларм на ново заразени од болеста која го гние народот, наречена морбили. Морбилите имаат широка дистрибуција на светот, а луѓето се единствени природни домакини. Во 98. година исплива студија која во својата содржина истакна дека постои одредена поврзаност помеѓу вакцината на мали паници и еутизмот. Истата таа студија која се пласираше во јавноста покажа дека има сериозни пропусти и не располага со точни и вистините податоци за непротективната ефикасност на вакцината. Меѓутоа, предизвика паника и сомнешка и луѓето, а тоа резултираше со антивакцинални кампањи. До денешен ден не постои доказ за поврзаност помеѓу МРП вакцината и аутизмот. Антивакциналните движења често посочуваат дека вакцината не само што не заштитува, туку и создава трајна штета по здравието на луѓето и затоа не треба да се аплицираат. Но иако не нуди 100% заштита при заболување, детето кое е вакцинирано ќе има многу подобра клиничка слика од детето кое не е вакцинирано. Во Македонија во последните години е присутен постојан тренд на опаѓање на сеопфотот на вакцинацијата, кој се должи на повеќе фактори кои имаат удел во ваквата состојба. Како еден од факторите се антивакциналните движења, активни по социјалните мрежи, чии припадници се самоуки во областта на медицината, учат така наречени експерти си формираат блогови и ставаат разноразни испитувања кои не се медицински докажани, а се лесно достапни до родителите. Родители, вие што одбивте да ги вакцинирате вашите деца, дали сте свесни за потенцијалниот ризик за животот на вашето дете, а во склад со тоа, свесно или несвесно, придонесувате за нарушување на колективниот имунитет. Зошто? и до кога ќе постојат вакви родители. Секој зошто има и своја затоа. Затоа што се додека имаме ширење на негативна пропаганда за вакцината, ќе постојат вакви родители. Како што рекол и Филип Врховец, кога леташ во авион, не одлучуваш ниту за бразината, ниту за висината на летот. Таа одлука ја донесува само квалификувана личност, а тоа е пилотот. Патникот не знае ништо за летањето, без разлика на тоа колку пати има летано, читано блогови или играно игри. Па така и со противниците за вакцинацијата не знаат ништо во областа на вакцината или па медицината. Не знаат да ги набројат основните делови на клетката, што се гени, што се лимфоцити, но прочитале три блога и сметаат дека алуминиумот и живата се проблем во вакцината. Не сваќате ли дека е покрај вашите сознанија дека вакцината може да биде тригер за да повлече одредена болест за која детето имало ризик дека е поризично без вакцина? Недовербата во јавниот здравствен систем, сомнежот во квалитетот на вакцината и антивакциналните кампањи создаваат генерации на невакцинирани деца. Почитувани, Едно обично апче да се напиете може да има штетни и фатални последици по лицето ако е алергично на некој од состојките од таблетите. Затоа секаде во светот производителот на вакцината мора да ги наведе штетните последици кои би можеле да се случат. Но како и да е, антивакциналното движење полека но сигурно си ја реализира својата цел. Невини деца се жртви на епидемијата на мали си паници за која постои реален страв дека може да ескалира и да се прошири во големи размери. Време е да се погледне во очи вистината и да го кренеме гласот прецизно, концизно и подкрепено со факти. Доста е сознаење од разни групи на интернет и дотични ликови кои ги доведуваат родителите во заблуда. Необходно е да вратиме до во јавната здравствена политика. Тајната на промената е да ја фокусирате енергијата не на борбата со старото, туку на градењето на новото. Само со колективен имунитет да ја спречиме епидемијата и искоренеме смртноста кај населението поради епидемијата на мали си паници. Ви благодарам.